И добар ден, добар ден, драги. Добар ден, драги гледачи. На дебелиот крај. Така, денеска, повторно, со вас, сме тука и решивме да правиме отпакување или unboxing и ревју на едно... Рецензија на еден многу добар кујнски алат. Продукт, алат, како сега да наречете? Кујнски алат, еве да речеме. Сега, ќе пресече камерата, ќе го видите зашто го говорим. Еве го нашето. Еве го, доаѓа спакуван, вака, скромно. Преубавам, преубавам, многу, мене ми се свига. Многу едноставно, многу се. Многу. Се работи за овој познат старомакедонски производ. Античко-македонски производ за правење на турско кафе. Што знаеме сите дека македонците го измислиле. Еве, вака. Тука е многу лесно отпакување ова. От тука се спецификациите, можеме да ги прочитаме. Да. Што вика? Вика батерија од 4739 мА, две камери. Доаѓа со полнач. Доаѓа со полнач, може да го полнате. Еве да демонстрираме како се полни. Чекаме. Ајде. Еве, вака, значи. Ова вака се става. Не таму, така? А, да, тука. А има обележано, ебе не, обележано, еве, како што може да видите. Еве, тука на него има обележано, со црно, и на самото тоа се става ова, и ова го уклучувате дали во струја, во компјутер или во нешто што сакате. Слага ватажа е, прима, не е fast charging, ама, мислам дека на чи чарджер, на wireless чарджер ќе работи, така да продолжиме со производот. Да продолжиме, да не можем. Може значи, да се користи. На употреба. Може да се користи ова гезве или како што би го нарекле македонците джезве. Што вика? Вика може да се користи за варење кафе. Да, нормално за тоа. Тоа е прва варење вода. Варење вода. Добро. Потоа варење чај исто нели од водата. Да. Да може... се чуват банани или што е тоа? Да, кам. Ајде. Чуваат банани, добро. Држаш на банани. Значи повеќе наманско джезве држат за банани. Ајде сега. Значи држат за раце, брат. Може и раце да се чуваат. Значи, може, ова е алатка за тепање у ствари, реално. Може. Да прочитам што рекам. Ајде да видиме дали функционира. Функционира, немојте да се тепате, ова не го правете дома. Добро. Да продолжиме понатака, да не ја должиме понатака. Може да чува сега и парички, не може да чува. Може и парички да се чува. Исто така може, чекай да прочитам тука, пишува... Може да. А, може да се користи за да му поотурите на пријател да се ги измие рацете. За бањање. Потоа, може... Ова за рецензија да не бара, дали ја борят... Само да рецензија. Ало, абе, на сред снимање со мојте ти ќе те барам после? Угужно се. Ај, чао. Продолжиме, да продолжиме со нашето... Значи, а да, овој производ може да се користи и за мијење на раце. Значи, може да му полиете над пријателот, за да си ги измие рацет. Може да се користи како... Може како школка за какање, онако како шолје. Тоа не би го пробале. Можете, ама не е препорачливо. Мисла, ова е за која патуваш негде, сигурно предпоставам за тоа е го стајале. Ако идеш да патуваш негде, се возиш или ова... Може. Нема веце, пустелија си, нема кизнеш, чак. Може исто да, како за раца, може и да се туширате со него. Тоа да. Мислам, тоа... Тоа да, тоа да се подразбира, мислам дека. Да. Па, после може да се користи за, не знам, за... Овде завршија на... Упатството, ама можеме ние да бидеме иновативни и да ни тегнат уште неколку работи. Еве, например, може да чувате другиот кујнски алат. Нож, например, да. У него. А, ако мислам на батерија, шо викаше, може со пауербенк, има доволно струја пауербенк, зависи како се зависи, ова има 4372 мА. Не се 4373 мА? Не се. Ке се разбереме зашто мислам дека производителите го имаат наменето тоа за луѓе да не им кажат под кур ми се скри. Така е. Ние добивме верзијата огнена црвена, значи Fiery Red, тука е веќе и по-црнато, тако како од жар од се веќе горело. Вие можете да најдете и небесна сина, со темно сино, наке тиркизно, и не, извини, моја грешка, со темно сиво, наке светло сиво, и бескрајен океан,
Да, веќе тиркизно со би лако секако бели линии, таа секако постојат модели, да, за тој поскапа мислам. Момент, го имаме и другиот модел, ни го испратија и другиот модел. Ама овој доаѓа декориран со неколку цветови по страните, како што може да видите, но овој е помал и може да собере на место 4 кафиња, едно 2.5-3. Подкрилизиски. Ама може да ги чувате вака. Значи ова джезве може да го користите како чувар на друго джезве. Свари гезве, ама джезве сега тоа е. Може вака да си ги чувате двете, видете како си стојат едно во друго, како да се направени сами. Исто да, овој полна за жал не функционира за ова джезве. Помалиот модел е поевтин и доаѓа со батерии што се менја. Да, тоа, тоа беше. Тие батерии се AAA, 3A, односно. Да, ама мора да се алкални. Алкални батерии. И реално не треба да ги менувате често, тоа треба на околу некои 3 недели сигурно така толку. Зависи колку кафиња правите во тоа. Или зависи колку пати миете раце исто. Да. Како и да, ние сме задоволни многу од тој продукт, сега ќе видиме, мислам дека и овој ќе ни се допадне, веќе ни се допаѓа изгледот, многу е убав моделот, веќе е по старо античко македонски, нели? Рецепт за правење турско кафе, нормално, Александар Македонски кој го измислил, за турско кафе го има измислил. Да. Мислам дека он се будел на сабајле, правил кафе во ова, затоа ние сакаме. Значи да се разбереме, он на Анджелина Джоли кажа, Анджелина Джоли, те молам направи едно турско кафе за доручек, ова македонска фаланга сама нема да се буди. Така е. Тоа е тоа. Ќе го завршиме ова видео овде денеска. Ви благодариме и... многу да што гледавте, што гледавте нашата анбоксинг рецензија. Доколку сакате да отпакуваме уште нешто, пишете ни во коментарите да, доле. Дајте ни следна идеја што сакате. И ние ќе контактираме производителите на тоа нешто, Мозлизите. Што е сакате. И да сакате, за да ни испратат бел, што можеме ние да го така, отпакуваме да го... и да го да, овде исто рецензираме. Да не забравиме, вика, огромна благодарност, има порака да нас огромна благодарност што го користите нашиот продукт и внимавајте, не е за деца под 2 години. Значи, ако има дете под 2 години, не сме да се употребуваат и дозите не сме да се... Така. Дозите на кафе не сме да се прекорачуваат. Така, да, за дете по 2 години само 2 кафиња на ден. Да. Понатаму да не заборавиме, овој продукт е достапен во секое блиско пазарче и ќе ви го запакуваат така добро. Да. Полначот се купува после. Накнадно, накнадно. Ние добро, сега со овој продукт го добивме. Го добивме, така. Но го фативме на сделка да. Black GSV Plus Black 513. Да. Да. Се гледам. Фала, чао, чао.